Најмалку 10% од септември, а од март 2025 системски модел за раст на платите според зголемувањето на просечната плата. Иако двете страни не откриваат детали, извори на Телма велат дека ова е решението за кое синдикатите и владата во понеделник ќе си подадат рака. Според првиот човек на најголемиот синдикат во земјава, владата е подготвена се согласи на процентна покачување со која ќе се надомести стапката на инфлација од 14,5%. Камен на отступнување кој треба да се надмине е и регресот за годишен одмор. Синдикатите нема да попуштат под сума од 10.000 денари за секој работач. Морам да кажам дека многу сме блиску да го утврдиме и процентот за исплата на регресот за годишен одмор за оваа година и сите наредни години понатаму за сите вработени во јавниот сектор. Вработените во здравството на пример немаат добиено регрес за годишен одмор никогаш досега, вработените во Министерството за внатрешни работи, образование и слично, и сметам дека процентот кој ќе биде договорен ќе биде многу блиску до тоа што ние го бараме како представници на работниците. Да не заборавиме како синдикати од почетокот на годината ги зголемивме платите на вработените во јавниот сектор во најголем процент и овој дополнителен процент кој ќе биде зголемување на платите ќе значи навистина дури и повеќе од процентот на инфлација да се покрие како зголемување на плати и дека ќе се задржи куповната моќ на вработените во јавниот сектор и тоа да го добиеме и другата година. Според извори од двата преговарачки табора, владата сакала да се земат предвид веќе дадените покачувања во одредени сектори, кои варираа од 3,5 до 9%, но очигледно е дека ќе попушти пред синдикатите за најмалку 10% веднаш за сите сектори во периодот додека не се изработи методологијата. Тоа што ќе се постигне со општиот колективен договор и со измените на закон. Моделот на коефициент на плата и врзување со просечната плата ќе важи и за вас и за сите во јавниот сектор. Тоа што ќе значи? Тоа ќе значи дека вработените платите што ги имат, како што, а тој модел ќе стапи во сила, би требало, доколку се усогласиме, официјално да стапи од март 25-та година. Што значи, сега ќе се примени, сега ќе се воведе измената, но пресметките по тоа ќе бидат од март. А меѓувреме ќе има еден транзицијски период за оваа година. Дали ќе се задоволат барањата на синдикатите за најмалку 14% во сите сектори за 138.000 вработени, ќе се знае во понеделник на закажаната средба. Но за сега е сигурно дека владата не сака да се откаже од покачувањето на платите за избраните и именуваните функционери од 78%.